Што, еве, синдикатот, дел од, би рекол, синдикатите одлучуваат да излезат и да протестираат. Ја видов рутата, ги видов барањата, тоа не е нешто кое што е ново. Апсолутно, јас сум за секогаш повисоки примања, секој треба да добие повисоки примања, тука нема никаква дилема, нити пак некој тука има спротивно мислење, но тоа кое што треба исто така да се каже и да се погледа на вистината во очи е фактот дека неколкумина кои што се дел од водството на овој синдикат се апсолутно заробени од страна на одредени политички амбиции и политички фигури. И сето ова кое што таму го прават има таква задача, таква цел. Не е целта тука хумана, па сега они излегуваат и повикуваат на протести за да, еве, работниците добијат повисоки плати и така натаму и така натаму. Туку напротив. Сакате да кажете дека утрешниот повик за протест на Сојузот на синдикати има политичка позадина? Апсолутно, зарем некој треба да има дилема на протест на синдикатите кој што е најавуван пред неколку недели, а се случува неколку дена по одржувањето на конгресот на една опозициска партија? Мислам дека тука не треба никој да има никаква Добро, но дилема. За